Уште една успешна генерација заврши во средното општинско училиште Гушо Викентије во Кочани. Вчера во хотелот Ероградче до раните утрински часови се забавуваа матурантите заедно со професорите од ово училиште. Во прекрасно украсениот двор на училиштето матурантите низ црвениот тепих влегоа на последниот класен час од трудношколските денови. Тие па и професорите беа среќни што ќе ја прослават долгоочекуваната матурска вечер. Генерацијата дечките се добри, беа послушни, добро учеа, нема никој да повторува. Тоа е доброто. И сега чекаме на една убава веселба горе, заедно сите да прославиме како што треба. Четирите години поминаа брзо, задоволен сум од наставата што се одржуваше. Супер поминаа, професорите беа доста коректни и доста фер спрема учениците. Па и понатаму планираме да се запишеме на факултет. Оваа вечер пресаува прекрасна вечер за сите славеници на матура. И треба да се поминеме убаво, без никакви проблеми. Супер. Завршив компјутерски техничар за автоматика. Овие 4 години завршија незаборавно, имаме многу добри спомени, се ќе биде многу тешка оваа разделба. Планирам пак на информатика, па ќе видиме дали Штип, дали Скопје. Се чувствувам одлично и среќни сме и задоволни што сите заедно ќе се дружиме сега како матуранти, сите класови на едно место. Сега за сега многу успешно. Се трудевме и ние да бидеме добри спрема професорите и тие се трудеа да бидат добри спрема нас. Понатаму здравје факултет. Генерација за паметење, значи супер ученици, само нека продолжат да бидат и понатаму како што беа и до сега. Прекрасно ќе си поминеме, се е како што треба, подготвено, дотерани, нашминкани, сите, весели, среќни. Од училиштето матурантите се упатија кон градскиот парк, каде што продефилираа покрај летната сцена на Центарот за култура Бели Мугри и оттаму заминаа на забавата организирана во хотелот Ероградче. Се помина во најдобар ред и весела атмосфера каква што очекуваа и професорите и матурантите. Вечерва средношколците од гимназијата Лјупчо Сантов ќе прослават матурата и ќе се забавуваат до раните утрински часови.